Секое заинтересирано домашно и странско правно и физичко лице, понудувач кое е регистрирано за вршење на дејноста поврзана со предметот на договорот за спроведување на програмската активност за изработка на санација и дислокација на десен колектор во село Оризари, општина Кочани, може до 27 јули да аплицира на јавниот повик распишан за овој проект како носител да го реализира. Станува збор за спроведување на постапка за доделување договор за набавка на работи за санација и дислокација на десен колектор во село Оризари, општина Кочани, која се одвива преку Центарот за источен плански регион. Носителот на набавката кој ќе биде избран откако ќе бидат утврдени поволностите е должен да ги изведе предвидените работи предмет на договорот во рок од 100 календарски дена. Проектот е од големо значење за заштита на животната средина. Значи, секој предлог проект од општината мораше да биде поврзан со зачувување на природата и нејзино одржливо управување. Само во тој случај парите од швајцарската амбасада може да се користат, а тоа беше токму проектот во село Оризари. Ако колекторот е од поплавите оштетен, тоа значи изливање на отпадните води по самиот терен или во самата река. Имаше, мислам, голем смрад, може да дојде до било какви заразни болести. Овој проект е финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка во рамките на програмата за зачувување на природата во Македонија.